Увозот на определени видови на растенија, растителни производи и други предмети, земјоделски семенски материјал, шумски семенски материјал и средства за заштита на растенијата е предмет на фитосанитарната инспекција во Република Македонија. Работата на фитосанитарната инспекција да се контролира целиот увоз и извоз на земјоделски производи и контролиран влез на препарати и вештачки ѓубрива во однос на тоа дали истите се безбедни за примена, дали одговараат на декларираното и дали можат слободно да се пласираат на пазарот во Република Македонија. Санитарната програма ја донесува Министерството за земјоделие, значи има повеќе параметри со помош, да кажеме, таа се донесуваше и постоеше, но никопат не се применуваше. Во последните 6 години, бидејќи државата одвојува огромни средства, се со цел да ги заштити земјоделците и земјоделските производители, значи секоја проба или секоја анализа во акредитирана лабораторија тоа кошта многу пари. За да можеме ние да спроведуваме таа програма или мониторинг, така наречен, на сите земјоделски култури, што влегуваат и излегуваат, и на сите препарати, што влегуваат, и посадочни материјали, што влегуваат во Република Македонија и излегуваат, значи за тоа треба огромни средства. Мора да се да попрема владата на Република Македонија во последните 6-7 години, од секоја година ни се зголемува буџетот, значи на мострите кои можеме да ги земеме од слободното производство, при самиот влез на робота, и тоа ни овозможува да правиме контроли во рамките на една Словенија, Италија, значи по бројот на пробите и мострите кои ги земеме и мониторинг програмата е на еднакво рамниште дури со програмите од Европската Унија. Значи ниту една земја во региона, дури и Република Бугарија, Грција, да кажем и Албанија, не ни е на исто рамниште како ние што правиме програми, мониторинг, значи тоа опфаќа значи земење на мостри при влез на работа во Република Македонија, од место на само производство, од самите пазари, значи ние имаме околу 1000 до 2000 проби само од активни компоненти од земјоделски производи. Тоа за подрачи што е како што е Република Македонија е огромни проби и граѓаните на Република Македонија и самите земјоделци можат да бидат 90% сигурни и задоволни дека сето она што го користат како препарати е исправно и сето оно што го произведуваат или што влегува во Република Македонија како производи од растително потекло се безбедни и можат слободно да се консумираат. Увозот на семенскиот материјал и препарати како активна компонента се испитува во акредитираните лаборатории кои ги има во Штип и Скопје, се со цел да се сопре продукцијата на некои негативни последици со самото засадување или употреба. Доколку лабораториски се покаже дека истите одговараат на нивната декларација, им се одобрува увоз во државата. Но да го зголемиме сигурноста дека земјоделците стварно, бидејќи има и такви луѓи, сме имали такви примери, дел од увозниците си дозволува да препакуваат тука од декларираната роба. Значи, ние повторно взимаме од самите производители мостра и од пласирањето на пазарот на мало од земјоделските аптеки. Доколку се констатира дека некој препарат не ја содржи активната компонента која е декларирана, генерално има казна за увозникот на препаратот, за пласирачот на пазарот и тој препарат целосно се взима и се уништува. И увозникот плаќа соодветна казна за уништување. Тоа знаеме дека е многу скапо и му даваме забрана за вршење на дејност најмалку 5 години. И земјоделците ги охрабрувам, доколку се уште во Република Македонија на пазарот се појавуваат такви нелегални трговци, претежно во нашиот крај, во Кочанскиот дел, каде што заради економски аспект, да кажеме, се осудија да носат препарати на црно од Република Турција, но тоа се покаже како неуспешно оваа година 2016 во Кеорио производителите, значи за уништувањето на плевелите кои се појавуваат во оризот, меѓутоа тие на своја рака си го направија тоа, го одбраа по тешкиот пат и на крајот последиците беа огромни, ем економски, ем не го заштитија оризот од тоа што беше декларирано дека ќе го заштити. Затоа ги охрабрувам сите земјоделци, доколку има таква појава на луѓи кои нудат на препаратот не со, или се сомневаат во самиот препарат дека не е со неколку третирања, да кажеме, едно, две или три, не ги дава саканите резултати. Ние имаме бесплатна телефонска линија во Државниот инспекторат за земјоделие. Ние доваѓаме на лице место. Само апелирам до нив за државната количина да имаат фискална сметка или сметко потврда од каде го набавиле, за да тоа после, ако се докаже дека не ја содржи таа активна компонента или дека тој препарат не одговара на тоа што е декларирано, да можеме да поднесеме соодветна судска постапка, значи ќе ни треба сметка или фактура од каде е тој набавен
и едноставно да ни зачуваат дел од примерокот од кој преминувале. Ние, значи, ние во акредитираните лаборатории тоа ќе го испитаме и доколку се докаже така, тој од нас ќе добие записник со кој се потврдува дека тој препарат не го имал тоа действие што е декларирано на самиот производ. И тој земјоделец или земјоделско стопанство потоа со тој записник може да тужи и да бара оштета од самиот, да кажеме, продавач на тој производ. Со зголемување на земјоделското производство во Република Македонија, зголемено е вниманието на земјоделските фирми и лица поради зголемените површини на одгледување, зашто не смее да се остави простор за евентуален погрешен семенски материјал или препарати. Сообразно на ова, соработката на земјоделците со фитосанитарната инспекција треба да се интензивира и одржи на високо ниво.